почитувавте со реплика на говорот, па морав и јас. Ова е хипокризија. Впрочем, уште еднаш се потврдува она што ние ви го говоревме и ве советувавме најдобронамерно кога влегувавте во коалиција токму со СДСМ и ДУИ. Дека вие на крајот, ова што денес го презентирате, една фрустрација, нервоза за вашето законско решение, беше само прашање на време кога ќе биде демонстрирано и од оваа собраниска говорница. Вие денес се фокусиравте и коленичите повторно кај ВМРО-ДПМНЕ, заради тоа што видовте дека кога склучувате договор со СДСМ и ДУИ, не може да вроди со резултати, со плод за добробитта на народот. Единствено тоа може да биде само за неколкумина од овие две политички партии. Впрочем, морам да потенцирам неколкумина, заради тоа што ова законско решение има име и презиме од кое што вие се плашите да го споменете. Ова законско решение има презиме, тоа е првиот вицепремиер, нереализиран спортист, кој што сака да игра фудбал во кабинетот и кој што сака апсолутно, апсолутно да работи на штета на граѓаните на Македонија. Ова законско решение има презиме, тоа се тие тројца кои што Артан Груби ги има ставено како негови блиски луѓе во управниот одбор на Државна лотарија. Ова законско решение има име и презиме на фирмата која што треба да влезе во Македонија, а е на црната листа на САД. Ве прашувам, зашто молчите? Ви благодарам. Контрареплика.